Македонија пред се низ призмата на две различни изјави. Потпретседателката на Собранието од Знам Весна Бендевска се заколна со РС Македонија. Мицкоски рече: „За жал, јас морам да капитулирам, не можеме да се правиме наудрени, тоа е уставното име“, и се заколна во Република Северна Македонија. Ако Мицкоски не се правеше наудрено, Весна, тоа се негови зборови, да не бидат дека се мои, Весна Бендевска наудрено се правеше кога не прочита како што пишува, како што е редот и А што е разликата? Ништо, чисто демонстрација на почитување на тоа што го потпишала. Помеѓу Република Северна Македонија и РСМ? Голема. Што е разликата? РСМ е акроним. Разликата е во тоа што никој со позицијата што има Весна Бендевска како потпретседател на Собранието, морам брзо, бидејќи немам време, не ѝ дава право таа да бира како ќе ја прочита изјавата. Ако нејзината партија и таа во исто време се заколнала дека ќе го почитува уставот и законите на таа држава. Впрочем, премиерот, вашиот коалициски партнер, токму тоа објаснение го даде на вашата држава. На вашето излагање со една брзо зборка. Значи, кај да одиме, кај да одиме, какви да сме, што и да сме. Македонци сме, тука пишува Македонија. Согласно уставот е Република Северна Македонија и тоа ќе биде почитувано секогаш.